Ставот на Европската Унија кон Македонија не може да се промени. Ние сакаме да бидете член од Европското семејство и се подготвуваме за заедничка иднина. Но освен успешен референдум, мора да покажете и конкретни и опипливи резултати. Порачаа денеска европратениците Едуард Кукан и Кнут Флекенштајн. Советот на Европа во последните заклучоци забележа напредок кај Македонија и Албанија. Ако продолжите така, очекуваме во јуни да добиете позитивни одлуки за вашата земја, но ќе има и услови што ќе мора да се исполнат. Кукан го пофали политичкиот диалог од процесот Жан Моне, кој вели има за цел да ја врати расправата и компромисот за носење одлуки во собранието. Неговиот колега Фленкенштајн дополни дека референдумот е единствен пат до Европската Унија и ги повика граѓаните да гласаат позитивно. Не се работи за тоа дали владата е добра или не. Не станува збор за тоа кој ќе биде на власт наредните 4 години. Се работи за решавање на проблем, за мислење и став кој ќе влијае на идните генерации, на вашите деца и внуци. Затоа ги повикувам моите пријатели во Македонија. Ве молам, излезете и гласајте. Запрашани дали ако референдумот успее, очекуваат опозицијата да гласа за уставни измени. Европратениците рекоа дека се сигурни во тоа. Потоа уврска за ратификација на договорот ќе има грчката страна. Во интервју за грчката телевизија Контра, владиниот портпарол Димитрис Зенакопулос вели не постои опција грчкиот парламент да не го ратификува договорот и потенцира дека ако референдумот е успешен, Атина има меѓународна обврска да даде зелено светло за влез на Македонија во Европската Унија.